Добър вечер, почитвани, и добро дойдохте в Гласа на народът. Вечерашната емисия почитвани реализирам на един голем християнски празник, царица Константин и Елена, кой навистина е. Задоволство ми е да посакам пред се за много години денешният празник и честито име на сите кои го носат името Константин, Елена. Бидејќи навистина овие двајца светители се најзаслужни во делот на етаблирањето на христијанството. Зошто? Бидејќи треба да се верува во силата, треба да се верува во создателот. Во колку нема верба во енергијата или создателот, тога сме никој и ништо. Се до појувањето на овие двајца, навистина се водеа војни против создателот, против енергијата, бидејќи не може човекот да биде енергија или Господ. Значи, човекот е создаден од Бога. Не би сакал да проповедам, но сакам да ја кажам суштината. Кога човекот верува во силата, верува тогаш победата се која ќе добива. Резултатите се видени и успесите се нижат. Затоа силата на овие двајца светители, кои еве денеска ние говориме и ќе говориме за една исто така добра тема, а тоа е како човекот и си придава и треба да си придава на одлучка на срцето и на душата да го живее животот како што по Бога е дефинирано. А тоа е да не мисли лошо, да не создава конфликти, да се сака, да биде човеколюбив, да не биде себе, да биде од тие три ес, што чарам, сребролюбие, самолюбие и славолюбие. Тие три негативни ситуации, за жал, го носат човека во негативна ситуација. Затоа велам, љубовта треба да биде априори. И вербата во она што го реков, бидејќи цар Константин му се појави тоа најсилниот символ кој ќе му донесе славата и победата, а тоа е вербата во Бога и крстот. И затоа и неговата мајка, по трагата на вистината, после 300 години успеа да го пронеде крстот на кој беше распнат Господ Исус Христос. Уште еднаш честитки на сите тие кои го слават овој голем празник. Еве, видовме денеска во градот Скопје се одржа литургија во храмот на царица Константин и Елена, кој верувам почитувани, бидејќи оваа емисија гледате на сите пет континенти, да покажеме голема срдечност, да помогнеме и овој храм да ја добие својата светлина, својата заслуга, бидејќи го имаше тој храм на плоштадот и знаете колку се фрлаше камења и големи негативни енергии да не биде изграден на местото кај што е. Но по Божија промисла сепак си го доби местото до храмот на исто македонката мајка Тереза, која навистина заедно со овие двајца светители ќе унапредат и ќе продлабочат верата на македонскиот народ. Вечерашната тема, почитувани, е штетите од политичката ситуација врз туризмот. Република Македонија по кој пат докажа во светот дека е држава која е за респект. Видовте дека строгата дама Европа по кој пат ќе дефинира, за мене новинарска забелешка, непринципиелни критериуми, бенчмарк и ред други работи, само да ја стави до свршен чин. Меѓутоа, македонскиот народ докаже дека е најмудар народ на планетата Земја, дека е библиски народ, верувајте ми, кој како сака нека го толкува, го прифати или не го прифати, тоа е негов проблем, дека е библиски народ, мудар и силен народ, знае да најде решение за секакви ситуации. Македонскиот народ не ја прифати најсрамното сценарио да биде дел од политиката на Сорос, односно таа обоена револуција, и да дојде до крвопроливање или братубиствена војна. Македонскиот народ докажа дека е народ во кој љубовта е априори. А туризмот, почитувани, и натаму ќе биде главна гранка во Македонија, и неслучајно едно од 10 дестинации преферирана од светските барометри е Македонија. Вечерва, задоволство ми е чест, почитувани, да видам во друштво со навистина два столба на туризмот во државата. Нека не ми замерат моите драги пријатели во терцијалната дејност туризмот, кои исто ги почитувам, и тие се дел на овој севкупен наш туристички живот, да речем, дека верувам дека ќе се согласат со мене. Ангел Иванов, генерален менеджер на Адриатик Мавров, или човекот кој се одважи прв реши во еден социалистички систем, значи во бивша Југославија, да отвори приватна туристичка агенција, која е прва на Балкан, мислам, и на Балканот, можам да речам, пред 26 години, и ќе му посакам добро вечер и добро дојде.
Добро вечер, благодарам за обавото топло добре дойде. Наистина, на 8 юни, по понеделник, славам 26 години от отварянето на първата приватна туристическа агенция. Това беше наистина една авантура, сериозна отлука, коя еве 26 години сериозно я водам. Ви благодарам што дојдовте и излеговте да на голема прослава што јас ми ќе ми простите ја че користам можност да и да го честитам ронденот од домашната внука Елена. Благодарам. И посакам добро здравје, детство и да продолжи постапките на својот дедо. Да, сега во моментот таа го слави третиот роденден и верувам дека ќе биде весело. Нека е жива и здрава. Навистина, факт е дека родители сме и се трудиме да го пренесеме нашето знаење, нашето искуство на нашите поколения, нашите деца. Господин Дюксел Керим е човекот кој знаете дека го држеше и ја организираше и дефинираше туристичката понуда и туризмот во Македонија Генерал Турист, за сите вас позната како една референтна туристичка компанија, која наистина беше задоволство и секој и се уште денеска задоволство да се патува, да се престојува во светот на туристичките дестинации преку овој туристички корпус. Неслучајно вечерва е со мене неговиот наследник, тоа е господ Аркан Керим, кој е генерален менеджер на компанијата Генерал Турист Скопје, кој исто така ќе говори за една многу важна работа, тоа е инкамот во туризмот во Република Македонија. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдовме. Задоволство е што еве, тоа е малку зборови кои наистина ја сум многу заслужува вашиот татко многу многу во најавата, бидејќи заедно со господинот Ангел Иванов се едни каријатиди, речам, столбови во туристичкиот корпус или туристичкиот сектор, бидејќи таквите туристички работници со задоволство треба секој да ги спомнуваме и да бидат еден патокас за младата генерација која работи со ова. Исто така, ќе се согласите да не ги заборавиме и браќата Стефан и Мирче од Савана, Аурора, Слава и така, кои се наистина еден голем фактор на презентација на туризмот во Македонија. Господо, вечерва емисијата е значи, интерактивна, закам вие да говорите за околу ова што велиме штета од политичката ситуација во туризмот, што верувам дека она што реков дека Европската унија дојде, упати порака дека во Македонија место за паника нема и не треба да биде дефиниран така панично да се земат работите дека дефетистичката политика што некои политиканти ја сервираат и ја прават да Македонија биде негативна дестинација, лоша дестинација. Напротив, пораката на господот Хан беше упатена дека Македонија иде напред, Македонија треба да ги продолжи чекорите кои денеска ги направи, а тоа е во делот на реформите, во опфаќа и туристичкиот корпус, каде што видовме 10-те најпогодни дестинации на Република Македонија. Ќе дозволите со доедно да започнам. Господин Иванов, како ја дефинирате фактичката ситуација? Насловот е не дефетистички, збориме дека ние новинарите да идеме по клише, но не е клише, речам, штетите што се видени во случајот, бидејќи секогаш кога станува туристичка сезона, што мене ме боли, ако станува за Охрид, веднаш се вели, порано збореш, пронајдена е лоша вода, па таму се најде некои бомби од 45-то, 912 само да се наруши имиджот на македонскиот туризам, македонската понуда и сенона. Како ја дефинирате фактичката ситуација и што би додали врзове и ова? Да, видете, имаше некои тектонски движења денојве и месециве на назад и тоа навистина донесе до некои поместувања и откажувања во туризмот, но се надевам дека нема да бидат трајни и нема да бидат кобни за сезоната. Се случи тоа што се случи и верувам дека со доаѓањето на Хан нештата ќе се поместат или ќе запре оваа лавина која тргна надолу. Искрено се надам дека и во Брисел тоа ќе се случи за 7 дена, ќе се стават подписи на ова што веќе е договорено во Скопје и конечно ќе се стави крај на кризата, бидејќи сакали или не, почна некоја криза во Македонија, се случи тоа што се случи и во Куманово и верувам и искрено ќе аплаудирам ако тоа во Брисел се потврди со подписи еден конечен договор и конечно да се смират нештата и ситуациите, бидејќи веќе е доволно напрегнато, а тоа светот го така го доживува, или ние немаме доволно сознание, или светот доволно не поместува и не изместува, но навистина се случува мали тектонски, ако не и поголеми движења во туризмот, кои во моментот застана во движењето.
и инкамингот, доаѓањето на туристите, се почувствува и аутгоингот, го викаме ние, нали, уплатите за патување надвор, во моментот стагнираат. Ако не паѓаат, барем стагнираат, стојат во моментот и има просто една штама која нас не ни се допаѓа, бидејќи многу од колегите инвестираат, направиат закупи, чартери, хотелски легла, легла во апартманите и таа инвестиција, ако се случи нешто да продолжи со надолна линија, ќе биде многу кобна за многу колеги, заопшто за туристичкото стопанство во Македонија. Дали има место за паник, со оглед дека сепак тој е човек за проширување? Човек кој е испратен од 27-те држави членки на Европската Унија, значи представник, порпарол на 27 ученици на Европската Унија, дојде и даде зелено светло на фактичката ситуација да се напред, треба да се заврши овој галиматис, ова какофонија, што некои политиканти сакат во лов во матно, и дека ситуацијата е не е катаклизмична и дека сепак треба да се оди напред. Дали македонскиот народ не треба да го опфати таа анксиозност и да докаже како што и натаму што и порано праве дека треба туризмот да го сфата сериозно и дека нема треба да инвестират во своите патувања, што се вика секогаш еднаш во годината со еден годишен одмор. Значи не треба да се седи дома, да се кука, да се коби, значи треба да извадат кесињата, да не ги чуваат во перници, да функционираат како што треба. Јас верувам дека господинот Хан е авторитет во политиката и во Европа и дека ќе наметне некои сериозни правила на поведение кај сите учесници овде во Македонија и воопшто во Европа. Освен тоа гледам ситуацијата ја поттикнува и американскиот амбасадор, што значи навистина сериозни светски авторитети ставија рака на проблемите во Македонија и очекувам сериозни резултати од тоа. Ако тоа така тргне и така се помести, мислам дека и за нас ќе биде во ред по туризмот. Јас си ми дозволите, нема нарцисоидно, значи пред да дојдам во емисијата, почитувам, јас добив ексклузивно интервју од Даниел Сервер. Значи утре ќе имате можност во медиумите да го имате. Значи господин Даниел Сервер изјави, значи за гласот на народот, дека воопшто место за паника нема, ќе парафразирам, дека Македонија оди во нагорна линија, во прав правец и Даниел Сервер ја поздравува медиацијата на Европската унија, особено знаете дека во посета на Соединените Американски држави, значи дека дефинитивно Македонија ја добива целосната поддршка од најголемите моќници, тоа е Европската унија и НАТО, односно Соединените Американски држави, значи ова е ексклузивно, што го пренесувам само како сегмент од интервјуто со Даниел Сервер. Значи, точно ова што го кажувате со господинот американскиот амбасадор, поддршката и Европската унија. Но, нашата пријателска држава Турција, да бидам искрен, Турција која е меѓу првите држави во светот, која не признава единствена држава во НАТО, која е во фуснотата, значи нема. Таму е Република Македонија сме во НАТО. Какви се, кој е фидбекот, како вие ќе дефинирате, бидејќи инкаменот, во секој случај, е благодарение на сето на вие што го правите. Дали имаме застој, откажување на патување на нашите пријатели турци на Република Македонија и посетени? За среќа нема никакви откажувања. Бидејќи вакви настани во Турција се случија пред две години, гези случувањата и исто вакви политички немири и превирање имаше во Турција во 2013 година. И истите работи, јас во турските медиуми ги објаснив во 4 најтиражни вестници, најтиражна телевизија ТРТ, дадов ми изјави, во кои што ја објасниме сега политичката ситуација, као што беше пред две години во Турција. И немаше никакви проблеми, они пораката ја примија, значи, турските гости и турските граѓани, де факто, и немаше никакви проблеми, никакви откажувања. Баш на 17 мај, во Скопје, која беа протестите и на 18-ти, ние имавме 700 гости. На 17-18-ти, токму во фокусот на случување? Во фокусот на случување, да, ние имавме 700 гости во Скопје. И координирано ги сместивме, ги организиравме, дури има и вечера и све, и све помина безпрекорно. Мислам, бевме под страф како ќе биде, што ќе биде, да не се случи нешто, пошто имаше нели најави што ќе се случува, како ќе се случува. Меѓутоа, све тоа заврши како што треба, немаше никакви проблеми. Гостите многу убаво тоа го прифатија, бидејќи секојдневие беше ова во Истанбул и во Турција од 2013 година и немаше никакви проблеми, нема никакви откажувања. Све се тера по своје,
Оваа недела се само изборите во Турција. Може мал однос во недела, пошто сите сага да присуствуваат на гласањето, може да има мало откажување, дел нешто, меѓутоа се потоа сите се тера по свој ред и нема некакви проблеми. Меѓутоа, ние тоа убаво го презентиравме како што треба. Иначе, се така ли не, и двајцата сте аналитичари и добри соговорници, значи не им успеа на тие душогризници, или тие, јас ќе ги наречам, да тоа се соросоиди, или кои луѓе прават тие колореволуции. Турција беше жртва, тоа беше една организација да биде една колореволуција, меѓуто Македонија не успе, бидејќи народот беа единствени и ја прочитаа, го прочитаа тоа сценарио. Но тоа е убаво. Тоа е амбасадорска работа што вие туристичките работници го имате. Вие сте амбасадори, што вие ја презентирате фактичката ситуација. Еве да збориме како вие, господин Иванов, ќе ја дефинирате, да би додале во се тоа што еве господата Керин ја даде фактичката ситуација дека нашите пријатели од Турција продолжуваат. Еве имаме еден статистички податок дека турците имаат најголем престој во државата току. Број на ночевање во хотели. Колку е таа бројка? Колку е таа бројка? Значи, прилика околу 30%. 30%? Да, 30% сместување во хотели. Значи, холандјаните, србите, косоварите, грците, значи, по статистика, значи, по влез се број еден, меѓутоа по број на остварени ноќевања и оставени пари во државата се турските граѓани. Секој ден имаме 3 авиони од Истанбул што доаѓаат за Скопје. Така. Како оди организацијата на патување во Турција на користење на туристичките капацитети? Па, окей е, има малце овој период, малце превирање, луѓето се малце резервирани, што како збориме за патување од Македонија во Турција. Ние имаме 2 пати неделно авион, значи букирано понеделник и петок. Оваа година, како да предвидовме дека ќе биде послабо, земавме помал авион со 100 седишта. Почетокот, значи, е малку специфичен, се во јуни месец ќе видиме како ќе биде понатаму, со тоа што early booking што се направи во јануари, февруари, март е окей, меѓутоа после ескалацијата на овие политички случувања застана продажбата, сега е некој статус кво. Голема е конкуренцијата на пазарот, сите што се во овој маркет, значи ги спуштаат цените, прават огромни кампањи, значи меѓутоа сепак има некој застој. До која ќе тера ќе видиме. Значи сега вчера и денеска е малку порелаксирано со сите овие изјави, со сите овие позитивни ствари што се десија. Се надеваме дека ќе заврши ова политичка криза со позитивна разрешница и народот ќе се опушти и ќе се вратат во нормала. Ќе одат на годишен одмор, ќе одат дали во Грција, дали во Турција, дали во Шпанија и на други дестинации и се надеваме дека со понудите што ги има сега на пазар, тоа се багателни понуди, бидејќи има некоја... Дали се интересни за македонскиот стандард? Апсолутно. Апсолутно. И ова ситуација што се случува сега во Украина, повторната ескалација, со тоа што во Турција има големи откажувања од рускиот и украинскиот пазар, има огромни попусти, огромни акции. Значи сега секојдневно има акции со багателни цени, што ги немало во изминатите 5 години. Од 2008 година немало вакви интересни и добри цени во Турција. Значи, конкретно збориме за Анталија. Во моментов поставени се, секој ден има авион за Анталија. Не, поставено е. Поставено, значи, имате да... Поставено е од сите други агенции, фирми, на што се на пазарот, секој ден, секоја вечер има авион од Скопје за Анталија. Че се вратиме повторно на вашите понуди, господин Иванов. Еве, слушаме, значи, Турција како дестинација. Еден од многуште важните работи е довербата. Како да се задржи и одржи довербата на една туристичка агенција, на еден туристички капацитет, овај корпус? Со оглед да бидам искрен, јас пат се ќе бидам и не злочест, меѓутоа мене ми пречат на пример кои фантом туристички агенции кои навистина прават лоши кампањи во туризмот. Значи јас чекам референдум, се референдум. Проверено се проверено. Не значи тоа дека треба да бидам да ми погрешиме и како сакам да ме разберат. Меѓутоа кога сакам патникот да патува да биде сигурен и да замине на дестинацијата и да се врати како што треба. Што правиме со таквите фантом компании кои создаваат лоши реперкуси, има оние резултати да реагира. Така, таквите фантом или понорници, или подморници агенции ги негуваат само клиентите.
на пазарот се створија доволен број, вие веќе ги набројавте на почетокот на емисијата, кои се актуелни активни агенции, кои створија веќе доверба и на пазарот име, и клиентите се тие што не негуваат соодветен однос со веќе постоечките и силни агенции, а тие се силни бидејќи створија пазар и име. Клиентите инвестира во тоа име, инвестира тебе во чартери, во закупи, во се, и се поуваат разни, ајде да речем, измислени агенции, адхок, и луѓе кои сакаат да направат авантура, и пазарот лесно, заради некои интересни или поевтини понуди, одат кај нив. Значи, не влегувам во дуќан во кој немам доверба. Просто пазарот не сме да негува такви новодојдени, новопечени или недопечени туристички агенции. Веќе имаме створено 20-тина големи, сериозни агенции кои имаат име. И луѓето треба тоа да го платат. И со задоволство и без никакви проблеми и размислување да одат на годишен одмор, бидејќи на годишен одмор се одеднаш годишно. Точно. И тука треба да се размислува многу сериозно во кој дуќан луѓето ги оставаат парите. Таму кај што има доверба. Јас верувам, најте многу често сум споредувал, дамите, сигурен сум дека за секоја фризура не одат кај друг фризер. Се избираат еден. Сигурно не одат кај друга шнајдерка за секоја халјина. Се избираат една. На пазар одиме кај една иста тезга, кај човек на кој имаме доверба. Па зошто да не одиме кај една агенција? Јас апелирам до клиентите конечно да се определат за една од 20-тина сериозни агенции во Македонија, и им треба Врњачка бања, ќе си одат кај својот агент, генерал турист да речеме, и ќе си барат Врњачка бања. Може би генерал турист нема Врњачка бања, ама знае каде да одбере Врњачка бања. Или скијање, или било што. Просто треба да се створи сериозна врска помеѓу клиент и агент, и тука нема да има, во тој бедем, нема да има простор за разни бубашваби и разни гадинки, кои не друго, освен прават проблеми на клиентите, прават и проблем на авторитетот, кој многу тешко го градиме со години. И кога ќе се каже агенција, луѓето мислат дека се работи за некои измамници. Не, тоа е бизнис, како и секој сериозен бизнис, и вие избирате свој локал, свој дуќан, своја агенција, и конечно треба да престане тоа мешетарање помеѓу нови и непотврдени агенции на пазарот. Колку е казнената политика присутна, например, тоа сепак се работи за една сериозност и на држава, и на институција, и на правниот субјект, да измамиш 200-300 папника и на крај да поминеш чисто однака млако. А се знае за еден правен субјект, основна казна е 3.500 евра, за управителот 1.000 евра. Некој го слушав да со 800 евра помина чисто накав проформа. За 400 патници 800 евра, тоа е 2 евра по човек, тоа е повеќе од смешно или абсурдно. Знаете што, туризмот е нова гранка, нова стопанска гранка во Македонија, првата воопшто агенција отворена 1949 година, тоа беше Путник, и 1989 јас отворив приватна. Значи, за 50 години не созреа односот клиент и агент, и тоа е многу... А што се должи, господин Иванов? Менторинг чип. Знаете што, во светот постои една категорија, се вика минимум туристичка култура. Јас верувам дека сите чартери што доаѓаат од Турција или од било која земја, доаѓаат кај проверен агент. Не се повторува или не доаѓаат нови агенции на пазарот со секој чартер. Постојат тврди стандарди во Турција, во сите други земји, и тие стандарди се почитуваат и од клиентите, и од агентите, и од државата. Просто не треба да се дава лиценца само за елементарното поднесување, бидејќи да поднесете барање за лиценца во кај нас е многу едноставно. Просто треба да се задоволат само неколку критериуми што ние ги нарекуваме минимум стандарди. Не треба минимум, треба максимум стандарди за се донесе овој бизнес на сериозно ниво, на сериозни гранки, и човек кој ќе влезе во агенција да влезе со респект. Колку е присутна едукацијата? Едукацијата е присутна и потребна. Во Македонија 40 години имаме факултет за туризам во Охрид. 5-6 години во Скопје и во другите градови. Имаме кадар, но од оваа страна може да седи било кој, ако од другата страна некој што дојде несериозно и почне да се пазари, верувајте, во агенциите доаѓаме до смешни ситуации, покрај објавените каталози, веб страни,
клиентите се научили или си посекуваат last minute или се пазарат во агенцијата, што е абсурдно. Замислете ви, ако објавен ценовник некаде треба да уплатите 400 денари, се испазариме и вие уплатите 350. Секоја агенција може да рече дека ние нешто сме сокриви. Секоја контрола може да рече дека ние нешто сме сокриви, нешто манипулираме, што не е во ред. Тоа ми спомнате last minute туризам. Што мислите вие за last minute туризам? Па тоа е Македонија стана last minute пазар. Last minute пазар, агенциите, значи грото агенции ги навикна клиентите, луѓето да чекаат до последен момент. А во другите земји, значи во Европа, све се планира 6 месеци однапред. И пример има редовни попусти 30, 35, 40%, а ако 6 месеци унапред се планира и се регулира одморот. Меѓутоа во Македонија тој early booking никако не успева, зошто? Бидејќи народот чека се до последен момент некое откажување, некој попуст, некој вакво. Оваа година е баш таква last minute сезона. Меѓутоа нели се става да сврши чин стопанствениците, правниот субјект тој инвестира 3-4 колку рековте 4-5 месеци тој да предплаќа адвансно плаќање. Се става, меѓутоа конкуренцијата го прави тоа. Многу голема конкуренција. Мислите дека фантом фирми што се појавуваат или тоа групери и тоа сака да препостави? Тие ли се фиште точини? Фантом фирми не можат да влезат, значи многу во овој last minute пазар. Фантом фирмите влегуваат на друг начин, значи од странство. Доаѓаат, има странски компании кои што влегуваат и кои што прават промоција. Еднаш кога ќе однесе, втор пут ќе собере парите и ќе оснема. Такво нешто се случи во изминатите години, што како. Иначе, овие сериозните фирми, што ги спомна колегата, значи, они не можат да прават такви екзибиции, бидејќи тие се присутни на пазарот 20 години. И референтни се. И второ, значи, не можат они да прават такви екзибиции со last minute, дека нема да го остварат или нема да го реализираат. Сите тоа го прават. Меѓутоа, конкуренцијата, сега, значи, во Македонија има влезено 2-3 тур оператори од соседна Албанија, кои што сериозно влегуваат овде и кои што ги кршат цените. Значи, и прават... Како се законот? Како е дозволено законот? Или тука има... Така наречената пазарна, не, така наречената пазарна економија налага да има што повеќе понуди, што повеќе конкуренција, но тоа не значи дека е конкурентност. Конкуренцијата или измислување, да речам, во наводници цени, не е конкуренција, туку уништување на соседниот. А тоа, сепак, државата треба да води сметка, бидејќи ние не треба да уништиме 10 агенции за да дојдат две нови. Тоа, ако дојде една македонска компанија да отвори као тур оператор, дојде таму Албанија и да му го наруши бизнесот. Да бидам искрен, че се согласите со мене, треба се спомне на прва македонска тур операторет АСА. Ви соработувате, колку што знам, тоа се еден конзорциум од три фирми, Аурора, Савана, Атлас, која работи со 90 компании. И верувам и вашата е во тој корпус на соработка, или? Работиме, меѓутоа и ние имаме посебно... Меѓутоа, тоа треба, значи, и македонската јавност треба да знае дека тоа се референтни фирми кои покажа и докажат дека имат авторитет и организација во сите изминати години проверен. Се е тоа убаво, меѓутоа, колку обстане та... Што треба тука? Дали треба државата да помогне да субвенционира, да дава... Не, нема сте... Ова е приватен бизнес, не може да се субвенционира тука. Ова е... Значи... Или услови да се овозможат? Треба, значи, посериозен пристап и посериозно да делува, значи, ова секоја групација, како што е оваа групација, на пример, у задниве 15 години ова е пета групација што се прави. Пета, првпат е правна групација. Како правен субјект, значи повеќе пати се пробуваше со корпорација од неколку агенции што како, на секои две години тоа го снемуваше. А зошто? Немаше да екзистира од што? Нема еснаф. Малце еснафот треба да биде малце пофлексибилен. Не беше сериозен. Не беше сериозен. Флексибилност. Немаше, пример, од 4 фирми влегуваат у корпорација. Едната продала повише, другата продала помалце и меѓу себе се караат. Значи доверба. Доверба, значи недоверба меѓу нив. И јас, како што памтам, значи во задниве 15 години, кога ме поправи колега да го така, ова е четврта групација што се направила, што дај Боже да обстои. Меѓутоа, значи едно обстојување после 5 години.
Ова има втора сезона. Пазарот е оваа година, значи има 4 групации кои што истите овие продукти ги нудат. И за 2-милионски пазар, значи ова е огромна понуда. Кој е во заработка? Народот. Многу ефтино и убави анажмани ќе имат оваа година за багателни цени. Зошто? Бидејќи секој не може да ги наполни. Значи има, како што реков, секоја вечер авион. Тој авион има 190 седишта. Некој има 100, некој има 190 седишта. Секоја компанија има 30.000 евра да го плати тој авион. Полетал, не полетал. Значи вечер валета авионот. Ако си наполнил... Толку чини? 30.000 евра треба да платиш ти на авиокомпанијата. Си продал 60 души. Си изгубил, значи, 25.000 евра. Пет пати да изгубиш по 25.000 евра, тоа се 125.000 евра. И се, значи, затоа треба, значи, сериозно да се издржи. Ова е голема игра. Ами е ризик, или? Огромен ризик е. Огромен ризик е, значи, и треба јуначки да се издржи ова битка. Сега ситуацијава никој не ја планирал. Нормално, ова од лани се планираше од октомври, ноември, која се закупуваат и авионите и хотелите, никој не ја планирал. Еднаш кога се дешава ова политичка ситуација, сите се у паника. А никој не би седнал со некого да се договори да се спојат авионите, да се намали ризикот, што како. Значи, зошто? Ја не, тоа не може да го сватам. Али суетата е опрашање? Не се створи една деловна, еден деловен бонтон, една деловна култура. Јас би го кажал тоа, ако не ми замери колегата на турски, ортачкото месо ни кучињата не го јадат. Тоа важи само на Балканот. Во светот, луѓето... Зашто сме тако менталитет? Па тоа веќе е друго истражување. Знаете што, едно што може би нас ни недостасува во бизнисот, за да имаме конечно резултати од него, што ние како туроператори, туристички агенции не се договораме кој што ќе понуди на пазарот. Се повторуваат програми и дестинации кај многу туристички агенции, многу здруженија и асоциации, просто се повторуваат. Јас со години ја неговав Бугарија. И летување, и зима, и просто на пазарот ме препознаваа по Бугарија. Дури се јавува луѓето на телефон во мојата агенција да прашаат какво е времето и колку е температурата во Банско. И тоа некако... И сега имате добри аранжмани за Бугарија. И сега има прекрасни аранжмани за Сонче Брег. All inclusive и тоа доста убав. 19 евра на Сонче Брег, All inclusive во 4 звезден хотел. Значи, неговам еден простор, еден пазар и тука не се судирам со Генерал Турист, не се судирам со другите агенции. Значи, треба во рамките на коморите или во рамките на бизнес асоциацијата да договориме што ќе нудиме на пазар. Значи, ајде го преведеме тоа малку попросто. Ако сите донесеме по еден шлепер јагоди на пазар, а јагодите се со многу брз рок на трајање, тоа исто и со годишните одмори. Јули си оди, сите нудиме една дестинација. Пазарот е еден ист. Значи, треба се процени, се одбага што тоа ќе помогне. Договор меѓу вас. Јас сум за истокот, јас сум за Турција, јас сум за доле и така. И тука има погрешен ефект. И сите заедно, ако се одделиме и секој си даде во тој каталог по еден лист, јас за Бугарија, Аркан за Турција, друг за Грција, трет за некаде, ќе имаме прекрасен каталог и пазарот нема да прави, т.е. клиентите нема да прават пазар со нас. Турција ќе се знае која е. Што правите на комората? Имате туристичка комора, имате тело. Дали расправате за вакви проблеми, за вакви бредови? Расправаме, јас се обидов да и бев најбучен, може би тако сум по природа. И верувајте, не успев затоа што доаѓаат нови генерации, па новите генерации мислат дека ние постарите мислиме другачие, не мислиме нормално. Ама ова е единствениот пазар. Знаете, треба да се одвоиме кој што на пазарот нуди. Па заедничката понуда во рамките на коморите, во рамките на вакви асоциации, да направи еден каталог од понуди. Имаше агенции кои со години си конкурираа за Шпанија, со години гореа. Затоа што клиентите се разбира дека знаат да си играат со кога ќе бидат простор на неорганизираност и на хаос. Но, ако се договориме, која агенција има своја специјалност, па видете, има јадници, овој лекари, па некој е очен, некој е детски лекар, некој е гинеколог, или има и јадници адвокати, па некој се бави со разводи, некој се бави со имотни... Специјалност. Специјалност. Значи, ние, ако не направиме некоја специјалност и не се редефинираме кој е кој на пазарот, мене дури ме нарекуваат Ангел Бугаринот. Мене не ми прачи ако тоа ми е добро во бизнисот. Значи, и Аркан е турчин. И тоа не пречи. Просто треба на пазарот
да имаме секој свој производ. Дали меѓу вас треба да има тоа сатанистички, простите ваков вокабулар, да си правите сопки, да се контролирате? Еве, например, наистина, задоволство ми да спомнам, не знам какви се односите, Жане, од Орфеј, туристичка агенција, знам дека она беше специалист за Шпанија и луѓето одеа. Не знам што е, зашто тој галимати се појавува, некој се уништува, некој иде напред, некој фантом се појавува. Зашто нема една консолидација меѓу вас? Едно тело кое ќе се поддржите меѓу вас, ќе се унапредите, ќе се помагате еден со друг. Тоа спаѓа во категорија на лична и на деловна култура, а тоа не се санкционира никаде и не се учи никаде. Или го имаш со себе, или го немаш. Ама ако го пласираш на пазарот, правиш штети и на другите. Значи, мора да се дефинира бројноста на... Просто верувајте дека со години се повторува еден ист број на клиенти кои одат на море. Плюс, минус. 10% помалку или повеќе. Колку е процентот што македонците идат? Вака, знаете? Е, например, Турција колку е? Лани 11.000 патници отишле во Анталија. Анталија? Со авион. Најдобра дестинација е Анталија или има... Не, Грција. Грција е дефинитивно најдобра дестинација. Значи, број еден, топ дестинација. Процентално колку е возеви Турција? Не може да се... Може би 50% од пазарот го ушмукува Грција. Што е тоа, близината? Повеќе. Многу моменти се, близината, топлината на морето. Цената е исто многу конкурентна. За 4 часа сте на море. Сместувањето е навистина на високо ниво, навистина добро измислено. Бројни трговски центри, бројни шопинг центри. И просто се достапно. Зборуваме за Грција, така? Зборуваме за Грција. Но тоа е, и Турција не е лоша, да речеме, тука имаме прекрасни. Значи, Грција за еден семејен буџет, значи за една фамилија со 1000 евра, е идеална дестинација за одморот 10 дена. All inclusive, така ми кажа, не? Не. Полупансион? Ни полупансион. Наем, пансион и Лидл, супермаркет. Тоа е тоа, значи, таа дестинација. За жал, мислам, пред 3 години колегата Ангел ме однесе во Грција. Како се викаше тоа местото? Фурка. 2007 и 2008 година сите оние фамилии јашо ги праќа во Анталија, што одеа на одмор 2000-2500 евра. Значи, збориме за Турција во прекрасен хотел, незаборавен, 10-дневен пакет аранжман за четворочлано семејство. Идеално е 2000-2500 евра. Оваа година има и 1200 евра. Паднаа цените, 1200-1500 евра, авионските карти малце регулират. Кога бев во Фурка, сите клиенти, јас што ги праќав со авион, значи уназад години, ги видов во Фурка. И се изненадив, искрено се изненадив. Отидов чисто да го видам местото, ги прашав што е, како е, сите ми одговорија дека 10-дневен одмор, тука четворочлено семејство, ги кошта меѓу 600 и 800 евра. Значи, економската ситуација го прави и својот аспект. Луѓето штедат. Не можат да одат, значи, со 2000-2500 евра и Грција има најубава комбинација. И тоа не одат од денешка на одмор, одат 3 дена, пример, во мај, 5 дена во јуни, 4 дена во јули. И сецкаат. И сецкаат тоа се. И... Да му дојде... Да му дојде... 12-13 дена. Да, до 18 дена дојде. Значи, така ги сецкаат одморите и статистички има, мислам ја, околу 400.000 македонски туристи го посетуваат Грчкото крајбрежје, значи збориме за Халкидики и за островите. Островите, Паралија и другите места. Меѓутоа, хотелски гледано многу е мал процентот. Збориме за Грција. Широковте е туризам Лидл. Значи, за жал, ние тоа не го нудиме. Ние како агенција не нудиме. Значи, оваа година пробавме чисто. Кај се all inclusive сите се разбира? Хотели. Хотели. Ние со 3 звезди хотели имавме проблеми. Луѓето одеа во 3 звезди хотели имавме проблеми. Зошто? Очекувањата беа големи. Значи, зборам за вакво. И значи 2005-2006 донесовме одлука ќе одиме све да ги праќаме наше гости во 5 звезди хотели. Направивме специјални договори што како и ги праќаме све во 5 звезди хотели со екстра цени.
Значи, успеавме во таа политика 2005-та, 6-та, 7-та, 8-та до почетокот на светската криза, значи 2009-та, 2008-та, крај 2009-та, кога почна светската криза, малце се смени ситуацијата и луѓето почна да штедат што како и сите тие што одеа во 5 звездни хотели се пребација на поевтини аранжмани, за жал. Да подпрашам малце и за нашиот туризот во Македонија, бидејќи предизвик нема да замерите, че се префрлам веднаш во вас со тие Бугарија, ми е интересна како дестинација, бидејќи можеби ќе речам дека Гласот на народот е единствена емисија која организира и направи 6 часа програма за бугарските туристички капацитети. Од Албена до Лубев до бугарско-турската како се беше? Приморско? Приморско, да, Приморско. Китен, Приморско, да, Созопол. Да. Бугарија е голема приказка. Голема приказка. Почитуваните гледачи се сечават 6 часови има в програма. Тоа не значи дека и со Турција не би направил, би направил со задоволство. Каква е ситуацијата на нашите пријатели од Турција кога дајат во Македонија? Со оглед дека менталитетот ни е ист сличен, охраната сме копи-пейст, што се вика, и знаеме јадењата, ги готвиме. Тоа се таа иста кујна имаме, ќе согласите. Што најмногу бараат? Еве имаме рурален туризам. Интересно е да се понудат. Македонија е многу интересна дестинација. Значи ние успеавме да што бара Турција да продадеме приказката, значи убаво. Македонија како Македонија, значи како дестинација не успеавме, него Македонија продавме во пакет со сите други бивши југословенски држави. Значи во пакет влегува посета на Македонија, по која што ја направивме 3 ноќи. Направивме Албанија, направивме Црна Гора, Хрватска е проблем сега со визите Дубровник, значи Босна и од пред 2 години ја ставивме и Србија. И најинтересно, значи на сите овие гости кои што доаѓаат од Турција, име Македонија. Сега кога одат во Битола, значи во спомен куќата на Ататурк, сите патници, значи во пример еден автобус 50 патници, сите плачат. Еден час плачат, значи не може да ги опишам какви емоции се тоа, тоа исто како посета како да ви кажам, сите патници, значи еден час се емоционално вакво затегнати, плачат. Сега државата наша заедно со ТИКА ја направи спомен куќата на таткото на основоположникот на Турската република на Ататурк во Коџаџик. Има проблем тој пат да се направи околу 4 до 5 километри. Ако се направи тој пат, јас сум сигурен дека 10 милиони турски ученици во наредните 10 години ќе доаѓа да посетат Македонија. Колку е тоа дистина, мислам 4 километри па треба да се направи до спомен куќа. Куќа да се направи. Се наоѓа точно? Тоа е во Дебар. Дебар? Дебар, да. Ако се направи тој пат, ако се направи да може со автобус да се однесат тие гости, јас сум сигурен дека сите деца од основните школи и од средните школи во Турција ќе дојдат да го посетат тој објект. Јас ќе го поканам градоначалникот на општина Дебар и на Аврово, бидејќи планирам вало градоначалник да ги поканам градоначалниците. Овој дел ќе го извадам како детаљ и ќе го пуштам, кога ќе го викнам градоначалникот. Но оваа емисија слушат и централната власт. Непобитен факт ова. И централната власт ги поканувам и општината да се направи овој пат. Ако се направи овој пат, 10 милиони туристи, значи плюс ќе дојдат од Турција во Република Македонија, специјално да ја посетат таа спомен куќа. Значи ви кажувам во Битола луѓето се вако. Потоа, значи се посетува во Ресен има Нијази Беј Сарај го викаат, тоа е значи домот на култура сегашен, исто така тоа е еден интересен монумент од што е жив, што се вика, што е вакво. Потоа се во Охрид. Две ноки се во Охрид, Свети Наум се превод. Охрид е обично во Јонес Горица, колку што имам регистрирано, тие се таму почесто. Сите хотели одат. Се многу позитивно нешто се направи. Лани една турска компанија отвори хотел на Струшкото крајбрежје и сега како што бев ги земав индици од другите хотели, сите се спремаа. Не беше уште политичката криза, да инвестираат по 2-3 милиони евра да ги поправат капацитетите, бидејќи во Охрид ништо не беше направено во хотелите. Сега, значи, после таа инвестиција од
од таа турска компанија, сите, значи, хотелиери ги видов спремни со проекти, со све, да, за нови инвестиции да ги спремат хотелите за понатаму, бидејќи видоа дека не може со стари објекти да влечеш ти туристи. Мора секој хотел да си има спа центар, да има сите те, да има други активности, аквапарк и други работи, бидејќи све тоа влече. Значи, кој ќе дое гости, мора да ги има сите тие работи. Исто така, овој проект Скопје 2014 за некого е ваков, за некого таков, меѓутоа колку привлече внимание, интерес? Многу, многу, многу. Луѓето, значи, порано во Скопје немаше, имаше што да се види. Меѓутоа сега со ова стана Скопје многу поинтересна дестинација и сега гледаме место едно ноќевање да бидат две ноќевања. Туристички гледано Скопје стана многу интересно. Значи сите овие нови згради, нови ново направени плоштади, ново направени фонтани се многу интересни, значи за туристи ние што ги носиме и од Турција и од Кореја и од Кина почнавме да носиме гости, имаме од Јапонија гости и многу интересно. Значи Скопје исто така втора работа во Македонија, Македонија е многу ефтина земја. Значи тие гости овде за 50 на евра имаат 4 души, прекрасен ручек со најубави вина, со најубави. Што не е случај во другите држави, кај што можеш ни шпагети на прција шпагети. Нема шанси, значи Македонија, значи конкретно е многу интересна дестинација сега за странците. Ова се направи. На што се должи? Значи тука видите, ја не би сакал да некој глорифицира, меѓутоа ако гледаме белјаџиите што прават шатор демократија, од друга ситуација ме морам да бидам објективен според јадното мислење. Колку тоа ќе влие врз фактичката ситуација на инкамот во секој случај со ваквата лоша слика, ова ругло што се дефинира по улиците? Многу задниве 7-8 години направен е тектонска промена, значи во туристичката мапа, значи на Македонија. Ние сме се бореле и како агенции, и како комори, и како све, да направиме некои промени, збори, прави, ништо, све стоело у место. Меѓутоа, овие 7-8 години, како што се поместија работите во туризмот, секоја чест. Значи, се направи прво аеродромот. Се направи, значи, се даде субвенција на странски туроператори кои носат туристи во Македонија. Се направија линии. Вие од Скопје немавте порано, освен Белград, Загреб и Лјубљана, немаше кај да се лета. Сега имаме, значи, 25 дестинации низ Европа, директни летови од Скопје. Тоа го направи и државата, и турскиот концесионер, на бидејќи него му е во интерес. Он гледа да направи милион патници, што како. Меѓутоа, нешто се направи, се инвестираше. И се мора тоа да стои. Са сите туристички работници се во еден грч. Дали да се негира тоа? Не, тоа е секоја чест. Тоа треба само да се гаи и да се продолжи. Се напредо. Многу ми е задоволство што говорам со вас од причина што сте еден од не еден, тоа сте е фактички амбасадор, ќе речам, вие сте амбасадор како туристички работник во делот на продолжување на носите со нашиот источен сосед. Во смисла на зборот, бидејќи држава мора да негува добрососедските односи. Ние не можеме да бидеме негативно настроени. Комшијата е поблизу од родениот брат, да се разбере. Ние не смееме да водиме една антисоседска политика. Значи, или она што беше еквидистанца. Значи, мораме да покажеме добро една срдечност. И од таа причина зговорев и со поранешниот подпредседател на Бугарија, и со амбасадор Александар Јорданов, со кој наистина чест ми е и да го поздрав вечерва во Гласо на народот, ние направивме, јас лично, мојата маленкост е на 6 часовна програма, каде што зборевме, дека слободан сакам да се качи еден ваш граѓанин на Македонија, македонец, да дојде на кафе во Софија, да се напи и да се врати, значи железничката пруга. Некој ги украдува 120 милиони евра на пругата Джујешево, таа што беше, нели? Место, дури и оние како доаѓаат дрвените прагови, беа украдени. Сега имаме едно повторно развижување. Како ја дефинирате ве политика на добро на сосед, на соседството, да речем, со истичниот сосед наш и така натаму? Веднаш ќе ви кажам, јас го издвојувам политика од туризам. Добро. Во моје време туризмот се викаше пасош на мирот. Ние одевме во Шпанија, таа беше хунта, одевме во Грција и таа беше хунта, одевме во Турција и таму имаше хунта на Кенан Еврен. И туризмот нема граници. Значи, ја вадам, го вадам сегментот политика. Политика, да. Бугарија има прекрасни амбиенти и на планина, и на море. Така.
и во градовите има прекрасни градови. Ние пред некој ден направивме една инфотура и на Сонче Брег и го посетивме градот Коприштица. Тоа е неповторлива приказка од архитектонски резерват. Зошто? Затоа што јас си го посакувам тоа да ми се случи тука. Јас 30 години се обидувам, најте веројатно, кај нас е обичај, веднаш некој ќе праша од каде кој купи патото од Солун, од каде од тој, тој дуќан и утре ќе одите таму. Не е потребно да се копира само патото. Треба да се копира се што е убаво, а во Бугари има многу убави работи од аспект на туризмот. Так. Зимскиот туризам, летниот туризам, бањскиот туризам. Знаете, јас одеп со луѓе од Косово, од Умпредеп, и ја минавме цела Македонија и тие ме прашаа, па нема ли вие Македонија бањи? Имаме минерална вода, ама немаме бањи. Замислете, ние малку немарно се однесуваме, према многу работи, а Бугарија не се однесува. Има прекрасни бањи, еден сандански кој е окупиран од македонци во едно банско кој е окупирано од македонци. А тука нема никаква политика. Луѓето барат задоволство. Јас 1000 пати сум рекол да имаме малку мозок и малку намера да работиме. Ќе го имаме и тука и банско и сандански. Знаете што? Ние на 30 километри имаме минерални извори во Катланово со црево пожарникарско да донесеме секој хотел. И со каква јачина? Секој хотел во Скопје да биде спа хотел. Никој тоа не го потегна. Со пожарникарско црево што ги крадат по влезовите нашите сограѓани. Да. Така да многу сме немарни, а имаме од кого да учиме. Јас 1000 пати што се должи тоа? Незнаење или инет или несакање? Па неамбициозност. Неамбициозност и мрзливост. Што најмногу бугарите посетуваат и колку е посетеноста во Македонија? Ние видете, за нив Охрид е навистина пријатно доживување и јас ми минатиот пат кажав една приказка која ми се случи мене со бугарски туристи, адвокати, угледни луѓе, богати луѓе. Еден од нив постојано настојуваше да одиме на Билјанини извори да наполни вода. Па не баре од Јерусалим ја води, носи таа вода на свој пријатели во Бугарија од Билјанини извори. Ние немаме такви силни емоции дури ни према нашите, па ни према туѓите. И веднаш кога ќе се каже Бугарија се мисли на нешто политички, кога ќе се каже на Турција се мисли на нешто друго, просто треба се издвои туризмот е неверојатна приказка. Да се исчисти, да има една детоксикација на менталната матрица, се согласува? Тоа е неверојатна приказка и се оди за таа приказка. Ама, не знам, јас многу ми е криво што еве и минатиот пред 3 дена се вративме од Бугарија, однесов тим новинари и од медиумите и од телевизиски и од пишани. Ама не го доживува тоа, јас им реков, луѓе, мене ми течат лиги кој ќе видам тоа што го има туристички, од туристички аспект, тоа што го има во Бугарија на Сонче Брег. Па на една отсечка од 15 километри има 200.000 легла. Од сите категории, од 1 до 5 звезди, ама вистински 5 звезди. И сега донесов овде една прекрасна понуда, 19 евра, all inclusive. Ве молам, ние толку... Сега имате во временски простор? Сега за јуни, на Сонче Брег, 4 звезден хотел, Дунав се вика, 19 евра, во август е 28 евра, all inclusive. Па јас сум 42 години во туризмот, па немаме ли ние доволно кромити компири и ние да ставиме тој all inclusive? Тоа е 1000 денари? Да. 1000 денари се имате? 24 пијалоци, јадења и прекрасен хотел, 4 звезден, со телевизор, со аеркондишн, со... Тоа нешто неверојатно. Но тоа е еден масовен туризам, а кога е нешто масовно, цените паѓаат. Со неколку хотели во Охрид или во Македонија се разбира дека јас сум тој што бира, тоа е хотелиерот. А обратно, таму е другачије. Луѓето постојано патуваат на берзи, постојано конкурираат и секоја година гледа стандардите во својот хотел да ги подобри. All inclusive ние не можеме да наметнеме во Македонија. Па едвам наметнав шведска маса. Па ве молам за нема ли доволно зеленчуци и овошје во Македонија да се растура на масите. Па колку се јаде, господине? Ја мислам дека нема такви капацитети. Добро, да, никој ќе каже на некој хотелиер, они не гледат како да му зариваме нож. Значи, уште пред 5-6 години на сите хотелиери.
и што работиме во Охрид, во им кажувавме зашто не го примените во искуство кај вас, ама како е, што е, зашто е вака. И како другите го прават и вие треба да го направите. Зашто тие не измислиле топла вода, значи ни грците, ни бугарите, ни турците, што тоа што ставиле олинку. А ја имаме таа благодет што спомна господин Иванов, значи изобили. Во изобили. Ние имаме во секој простор. Преубави место. Преубава природа. Еве да јас мислам че и познам господата Бошко од Инес Горица кој планира подготва изград на хотел голем, кај што има таков спа центар и господино Тино, хотел мислам дека знаете, тоа на Интер Импекс кој чи хотел беше парон ти го зема. Да направи нов. Нели? Ново... Тоа е убаво што имаме и Банско и Сандански еве во Охрид. Дали тука можам да замолам режијата еве и го честитам на Елена уштеншка роденденот и именденот, тука е на музичка нумера Марко ќе го замолам. Вечерва со вас се почитувани Владо Бажи Марко, е една песна за Елена, која ќе одреди Марко, нека биде и ги отвараме телефонните почитувани, сакам таа интеракција, ова е прва од неколкуто емисии кои ќе посветам за и околу туризмот. И ќе видиме какви ние сме туристи кои ќе одиме надвор, какви сме што оставаме за нас. Одиме после песната пак у студиото со ваше уважение.